Што си лут, бе, Михаил? Лут сум, сите ми се смеа, но ништо погрешно не кажа. А што требаше да кажеш? Па дека човековата овулација е резултат на милион години. Е, така ќе ти е кога ќе научиш биологија, сите ќе ти се смеат. Е, зошто ќе ми е биологија? За да знаеш дека еволуција и овулација се различни природни процеси. Што пробавуваш, ќе купуваш нешто? Не, не сакам да купувам. Наставникот ни рече да откриеме кои животни ги има на Амазон. И еве, на amazon.com барам животни. Е, така ти е кога научиш географија. Е, што ќе ми е географија за онлайн шопинг? За да знаеш дека Амазон не е само веб страна, туку и најдолгата река во Јужна Америка, а втора по должина во светот. Што плачеш, бе, брат? Е, како да не плачам, добив единица. На што доби единица, на тест? Не, наставникот ме праша што претставува кисела вода и јас му кажав H2O плюс морчиња. Е, така е кога не учиш хемија. Е, што ќе ми е хемија, за кисела вода зборуваме. За да знаеш дека кисела вода е всушност обична вода во која е растворен гасот јаглеров диоксид.